Од денеска повторно е отворен добиточниот пазар во Облешево, кој што беше привремено затворен уште кон средината на март, а поради епидемијата од ковид-19. Утрово одгледувачи на ситен добиток, како и трговци од повеќе градови во државата влегоа во оградениот пазаришен простор, создавајќи ја препознатливата атмосфера на пазарење и ценкање. За жал, поради африканската чума кај свињите и на овој пазарен ден ги немаше одгледувачите на свињи и прасиња. Сточниот пазар во Облешево почна да функционира поради до сега имаше забрана поради ковид-19. Меѓутоа сега присутните што ќе доаѓаат на пазарот треба да почитуваат мерките на владата, тоест Министерството за здравство. Така да мислам дека со сите обврски што ги имаме, дадено од наша страна и од АХВ, сточниот пазар ќе функционира, меѓутоа имаме моментална забрана само за ситни добиток, тоест прасиња, што моментално се забранети поради некој вид на болест. Од друга страна, што се однесува до тезгите, што на зелениот пазар треба да ги почитуваат мерките што се донесени од страната на владата. Инаку и понатаму важат мерките за заштита и спречување на ширењето на коронавирусот, поради што и од општината упатуваат апел до граѓаните да се придржуваат кон препораките од Министерството за здравство, што значи водење сметка за минимална оддалеченост на тезгите од 2 метра, како избегнување на задржување на повеќе лица на една тезга. Иако за сите присутни важи мерката за задолжително носење заштитни маски, сепак поединци забораваа прописно да ја користат. Со отворањето на сточниот пазар во Облешево започна со работа и зелениот пазар за градинарски и прехрамбени производи, каде исто така е регистриран намален промет од вообичаено, ама во наредниот период се очекува негова целосна нормализација.